Климатските промени удрија и врз грбот на сточарите. Малешевските земјоделци алармираат дека поради сушата, но и врнежливата пролет, имаат до 60% намалени приноси на сточната храна, па се плашат дека поради високата цена на храната и неможноста сами да ја обезбедат за да ја изранат стоката во текот на зимата, ќе има одлив на сточниот фонд во малешевијата и до 40%. За земјоделецот Звонко од Смојмирово, кој има 3 хектари ниви и стотина овци, сточарството е непрофитабилно. Да, затоа што и пролетниот период е проблематичен. Има премногу влага, нема доволно топлина и не може да почне вегетацијата. Посебно за посевите се однесува. Есента беше сушна, зимото влажно и сега екстремно високите температури, катастрофални резултати. Значи, кубуриме со зрнеста храна, кубуриме со кабаста храна и од контакти со сточарите во малешевијата очекуваме дека во оваа година ќе имаме одлив на сточниот фонд за едно 40%. Единствениот спас од климатските промени за Министерството за земјоделие е осигурувањето на земјоделското производство. Уште еднаш апел до земјоделците да си го осигураат својот имот, затоа што владата ги покрива трошоците во висина од 60% од она што земјоделецот ќе го плати за осигурување на својот имот. Сепак земјоделците од малешевијата имаат свои причини зошто не го осигуруваат својот имот. Ризикот е помал да не осигурано отколку осигурано. Јас сега вложувам, ние сме многу слаби финансиски. Земјоделците очекуваат оваа криза со сточната храна да се надмине со увоз или со пуштање во промет на стоковите државни резерви.